Здраво живо, јас сум Димче, добро дојдовте во уште едно моје видео. Овој пат се снимам од мојата речна канцеларија. Тука сум покрај реката, и истражувам за еден многу интересен човек. Можеби најголемиот пророк на овие простори, а можеби и во светот. Ние сите сме слушнале за Нострадамус, за тоа што тој ги запишал своите предвидувања и е многу популаризиран од медиумите, и затоа што е странец, нели? Некако полесно прифаќаме се што иде од надвор. Меѓутоа, кај нас постоел еден човек, извореден човек, тоа е Дедо Зафир од Шопско рударе, близу Кратово. Значи, можеби најфасцинатниот човек што било кога живеел во Македонија. Најинтересната предвидување за него, уште на почеток да почнем со неговите предвидувања, потоа ќе ви кажам и од кај ги црпел он тие предвидувања, односно од каде ги добивал. Неговото најинтересно предвидување е тоа, тој предвидел дека кралот Караѓорѓевиќ ќе биде убиен во Марсеј. Од никаде тој го кажал тоа, веста се проширила, полиција дошла кај него и го апсила и го однела во затвор, замислете. Најголем доказ за тоа предвидување е затварањето на Дедо Зафир. Значи, него го затвориле и го држале во затвор, но само по неколку денови од кога е тој затворен, кралот Караѓорѓевиќ е стварно убиен во Марсеј. И после тоа они виделе, не виделе, го ослободиле од затвор. Меѓутоа, самото тоа дека тој го предвидел смртта на Караѓорѓевиќ е фасцинатно. За жал, Дедо Зафир живеел пред 90 или 100 години, тој бил неписмен и многу од неговите работи не ги запишал. Меѓутоа, како и секогаш, таа енергија, природата, Бог наоѓа начини да продолжи тоа сеќавање и тие предвидувања да не бидат за џабе, односно да се пренесат понатаму. Тие се пренесувале усно. За голема среќа, еден многу голем човек од Кратово, Стефче Доневски, мислам Стефче Доневски, он ги има зачувано сите, ги има, мислам, и запишано, и он е тој што мене ме запозна со Дедо Зафир и со неговите пророштва, и јас бе фасциниран затоа што Дедо Зафир предвидел толку многу работи. Например, тој предвидел дека на Македонија ќе стават опашка, што се случува сега со името. Предвидел дека неука жена ќе прослави Македонија, може да зборува за Атиџе. Тој исто така предвидел и дека бела змија ќе го сече небото и ќе ги разболува луѓето, дека луѓето ќе бидат жигосани, дека ќе настапи голема суша, ќе дојде време кога луѓето ќе си вадат око со око за око. Предвидел дека железни кочии ќе летаат. Значи, ова го кажувал сето пред 100 години. Кога го прашале Дедо Зафир, Дедо Зафир по некој време стана многу популарен со неговите предвидувања, тој бил познат дури низ целиот Балкан. При една посета на новинари од Белград, него му било понудено да тој дојде и во Белград и да живее таму. Тие ќе му обезбедат куќа, ќе му обезбедат финансии, се што му треба, само тој да дојде да живее во Белград, затоа што таму ќе има поголем пристап до повеќе луѓе и ќе може неговиот збор повеќе да се прошири. Но тој тогаш дал многу интересен одговор, неговиот одговор бил: туј сам се окучил, туј сам се научил. Тој тоа го објаснува тој начин што тој чувствувал благодарност за местото каде што се родил и за местото каде што прв пат добил контакт со животот, или местото каде што се научил на се што знае. Но најинтересно од сето тоа е што тој живеел во близина на енергетско место,
Тоа е местото наречено Цоцев камен. Значи, местото е прекрасно, а и тој често одел на тоа место и тихувал и на тој начин се поврзувал со енергијата на тоа место или со таа, некои луѓе сега нарекуваат акаша или небесна книжара, каде што се е запишано, или едноставно се поврзувал со етерот, затоа што порано луѓето не пишувале на хартија, а тие, например, запишувале во етерот и паметеле многу. А тие викале дека само глупавите запишуваат затоа што не можат да запаметат. Порано луѓето имале голем капацитет да паметат и така тие скоро се запамтувале, а голем дел од информациите тие ги оставале во етерот. Така да ако отидете на некое место, вие ќе соберете информации, нели ви доаѓаат некогаш информации од никаде, тоа се тие записи во етерот и Дедо Зафир на тоа енергетско место Цоцев камен, ова енергетско место Цоцев камен одел и преку тихување се поврзувал со тие енергии, добило информации за иднината. А тој до големи детали ја предвидел иднината. До големи детали ја предвидел иднината. Значи тој предвидел исто така и дека парите нема да вредат, дека ќе нема жито, дека луѓето ќе се гледаат од едниот до другиот крај на светот. Интересно предвидување тоа дека тој предвидел дека кога ќе одиш некаде вратата сама ќе ти се отвара и после тебе затвара. И голем дел од овие предвидувања ние веќе ги живееме. Меѓутоа тој предвидел и апокалиптични предвидувања, а тоа е предвидувањето за настапувањето на големата жега, како што тој ја нарекувал, односно пресушување на сите реки и зближување на луѓето со животните, затоа што животните ќе доаѓаат кај луѓето, а тие ќе им давале од рака да пијат вода. Значи тој ги опишува и можеби последните денови на човештвото и настапувањето на таа голема жега. Се надевав, ве заинтересирав за Дедо Зафир, за неговите пророштва. Голем дел од овие пророштва ги има запишано Стефче Доневски. Уште се откриваат работи за него и се раскажуваат и се пренесуваат. И се надевам дека пророштвата на Дедо Зафир ќе заживеат и дека ќе можеме сите на некој начин да имаме корист од нив. Ви благодарам што бевте со мене во ова видео. Се гледаме во некое мое наредно видео или низ нашата преубава Македонија. До тогаш ве поздравувам и ви го посакувам секое добро.